Професоре, на отварањето на оваа сала присуствува Ковачевски премиерот, но не присуствува министерот. Колку што слушам, целава работа, што е тотално абсурдно, може да биде затоа што стеа погодиле суетата на министерот кој не бил присутен на ова. Не бил присутен, се прашањето до вас е, дали не е присутен поради тоа што не е поканет, или не е присутен затоа што може би имал работа? Не, далеко од тоа дека не е поканет, беше уредно поканет и премиерот, и министерот, и дипломатскиот кор, и академијата, да. И колегите директори, и останати пријатели, и колеги, нели, и главно сите дојдоа. Се случи тоа да видите, ние немаме протокол, ние сме клиника, нели, и сега администрацијата испраќа, нели, покани, се случи тоа да истовремено ги добијат поканите. Меѓутоа неколку дена пред тоа беше случајно известен премиерот заради тоа што има една особа која што е во роднински врски кај нас со него, нели, и тој се воодушеви од тоа и веднаш се најави кога ќе дојде. Се најави дека ќе дојде во сабота, меѓутоа ден-два покасно дозна министерот и се разбира, тој си има свој протокол. И тука јас грешивме работата затоа што човекот бил зафатен де-факто. Значи, он имаше голема желба да дојде, ова е голема работа и многу ја поддржува. Меѓутоа, беше зафатен. И се одеднаш се најдовме во тесно. Јас се најдов во тесно, од една, од друга страна, да се менува, да не се менува датум, на крај остана така и министерот објективно не можеше да дојде. Меѓутоа, ете, едноставно погоди тоа, нели? Добро, дали може да е тоа?